На овој проект, филтер за 50 честички, работев со Мартин Стеванов и Теофилија Стоилковска под менторство на Цветко Неделковски. Целта на овој уред е да го филтрираме чадот од оџаците кои што го испуштаат домаќинствата, кои главно се горат на тврди горива. Работи на принцип што зима струја од градска мрежа, поминува низ два трансформатори кои го променуваат напонот да биде соодветен на тој што се бара, и од кога ќе се поврзе на двете цевки, меѓу нив се формира електростатско поле, во кое што кога честичките поминуваат во однос на нивниот понеж, се лепат на ѕидовите. Гледајќи како се решава тоа на запад, посебно во големите индустриски капацитети, дојдовме до идеја дека можеме ова да го направиме и во микроверзија, односно да го примениме за домаќинствата. Бидејќи знаеме дека најголемиот дел од загадувањето доаѓа од самите домаќинства. Така да, најдобар начин беше да се изработи уред кој што ќе го спречи загадувањето баш на тие домаќинства кои што се греат, како што знаеме, на дрво, на јаглен, на нафта, мазут, па и некои горат и пластика. Во моментов ни требаат и можности да го доразвиеме. Во случај кога ќе се доразвие и ќе стане како финален производ, кој корист ќе имаат сите, најверојатно ќе има и придобивка не само ние, бидејќи сме го пронашле овој изум, туку дека ќе добијат придобивка и сите граѓани. Мојата желба би било да се инсталира овој уред на сите домаќинства, така што значително ќе се намали загадувањето во градот, така што во зима ќе може повторно да излеземе надвор во вечерните часови. Честопати се случува по одреден временски период учениците да останат она што се ученици во клупи заробени. А вака ние им даваме можност да излезат надвор од клупите, да видат што се случува навистина во светот околу нив и на тој начин да стекнат искуства, кои не само што во моментот ќе им значат, ќе им значат и понатаму во животот. За разлика од само теоретско учење, многу полесно може вака да се свати материјалот, бидејќи на лице место се изучуваат принципите во физиката.